27 обвинети од најголемиот предмет за собраниските населства од 27 април побарале амнестија. Јане Ченто пак преку изјава го известил судот дека нема да поднесе барање за амнестија. Предходно пред судот тоа го најави Игор Јук, а на исчекор се одлучил и Душко Лазаро. Со ова уште тројца од вкупно 33 обвинети имаат рок до полноги да поднесат барање, откако и оперскиот пејач Егор Дурловски на Фејсбук порача дека нема да побара помилување, туку на суд ќе ја докажува невиност. Се надевам дека со оваа одлука ќе ја одзема можноста на политиката да се постави над правичноста и судството. Во свое име и во име на моите пријатели од Зедничка Македонија и нелјадниците чесни и миролјубиви граѓани кои ги исполнува улиците со љубов кон татковината, ја отфрлам можноста да бидам дел од селективна правда и понатамошни интриги со криење позади превезот на вашето политичко помирување. Напиша Дурловски. Од другите предмети па кои се завршени, 35 лица побарале амнестија. Па така, вкупната бројка од околу 70 лица опфатени во постапките за крвавиот четврток, до сега на неа се повикале 62. Но во кривичниот суд се уште има дилеми околу тоа кој ќе одлучува за барањата за амнестија. Според малата судска пракса, во вакви случаи, како што велат од судот, би требало да одлучува судичкиот совет кога постапката е во тек, а на чие чело е судијката Добрила Кацарска, а таа пак вели: 30 години сум судија и никогаш не сум одбила работа. Во законот за амнестија јасно пишува дека се носи одлука по предходно прибавено мислење од јавниот обвинител. Што ако јас донесам одлука за амнестија, а по високиот суд ми ја поништи, тогаш јас веќе сум ја прејудицирала пресудата која подоцна ќе треба да ја донесам. Во законот не е прецизиран рокот во кој мислење треба да даде обвинителството за организиран криминал. Од судот велат мислење мора да даде обвинителството, но за судот тоа не е обврзувачко приносењето на одлуката. Сигурно досега е дека амнистија побарале пратениците Крсто Муковски и Љубен Арнаудов, додека со адвокатите се консултираат Јохан Тарчуловски и Сашо Василевски.